Подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство Кочани ги информира земјоделските стопанства, одгледувачи на овци, дека од денеска започнува рокот за поднесување барање за предадено јагне во регистрираните кланички капацитети. Мерката се однесува за периодот од 1 јануари до 30 јуни, информираше раководителот на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, подрачна единица Кочани, Горан Миладинов. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, подрачната единица Кочани, ги известува земјоделските стопанства, одгледувачи на овци, дека од денес започна рокот за поднесување на барања за предадено јагне во регистрирани кланични капацитети. Тоа ќе се однесува за сите оние јагниња кои се предадени на колење за периодот од 1 јануари 2019 година до 30 јуни 2019 година и субвенцијата ќе изнесува 400 денари по грло. Исто така, сакаме да ги информираме сточарите дека крајниот рок за поднесување на барања во подрачните единици е до 15 декември 2019 година. Истите со себе треба да ги понесат потврдите кои што ќе ги обезбедат од кланичните капацитети, односно од кланиците кај што го имаат предадено своето јагне и со лични карти и со потврди во подрачни единици ќе можат да го остварат своето право за да поднесат барање за субвенции за оваа мерка. Миладинов ги извести сите производители на млеко кои не стигнале на време да поднесат барање за субвенции за млеко од трета фаза, дека рокот е продолжен и барањата може да се поднесат до 22 ноември, односно уште два дена.